Од единствени земји меѓу кои немаше граници, сега сме единствени каде има гранични контроли. Премиерката на Србија Брнабич и на Македонија Ковачевски на средбата во Белград се договорија за 50% да се зголеми протокот на стоки и луѓе на граничниот премин Прешево-Табановце, но не преку целосно странување на границите, туку преку проширување на граничниот премин Прешево-Табановце, воведување на мобилни читачи и на едно место да се врши контролата. Границите кои што во моментов постојат меѓу земји кои што имаат безцарински режим помеѓу себе, кои што имаат пријателски односи, единствено се извор на корупција и на ништо друго. Со меморандум за енергетика се очекува приклучување на Србија кон интерконекторот кој се гради меѓу Македонија и Грција. Прашан зошто не се испорачал потребниот газ од Србија за кој пред зимата го договараат двете земји. Ковачевски рече дека било поради технички причини, но дека оние кои користеле течен газ го добиле. Затоа собствениците на гасната централа во Скопје успеа да обезбедат аранжман преку друг снабдуваш со газ, произведуваа електрична енергија, која што се продаваше на слободниот пазар. Дел од таа електрична енергија беше продавана на слободниот пазар во Северна Македонија. Пун фокус на сарадњу. Фокусот на соработката со Северна Македонија е градба на гасовод, кракот на интерпорот до Северна Македонија и можноста за изградба на заеднички гасни електрани. Се постигна и договор со една МТ картичка да се преминуваат премините на двете земји. Ова ќе важи пред почетокот на летната сезона. За Open Balkan, премиерите на двете држави потенцираат дека Open Balkan дава резултати. Трговската размена меѓу Македонија, Албанија и Србија значително се зголемила. Со заедничко делување полесно се пребродила и енергетската криза. Ниту една држава не се соочила со рестрикции. И Брнабич и Ковачевски се надеваа дека државите кои што биле против Open Balkan, откако ќе ги видат позитивните резултати, ќе се приклучат кон иницијативата.